Холандската компанија Антура инвестираше 6 милиони евра во отворање на нова фабрика во Кочани. И ќе произведува семенски материјал за украсни цвеќи. Она што е значено за нас, за Кочани и секако за граѓаните, е што во фабриката веќе се работија околу 150 луѓе, од кои најголем дел веќе поминаа низ посебни обуки во Холандија, Кина и во други држави. По американскиот фенол, Антура е втора голема странска инвестиција во Кочани. Задоволството е поголемо затоа што пред една година на ова место овде, каде што се поставуваше подлогата и носечките столбови на објектот, во кој денес веќе се произведува цвеќе и семенски материјал за западноевропските пазари. И, што е многу значајно, овој објект е место каде што денес работат повеќе од 100 наши сограѓани на општината Кочани. Зошто токму Кочани и Македонија холанѓаните ги избраа за дестинација каде ќе работат и инвестираат? И за време на истражувачката фаза за лоцирање на најдобрата локација за објектот, имавме продолжен контакт со промотери од Инвест Македонија во Хаг и овде во Македонија. Би сакал да им се заблагодарам што не представија во толку многу институции и организации и ни олеснија во повеќе дискусии на национално и локално ниво. Во Кина вршиме размножување на фаленопсис во лабораторија, како и производство на расади за домашниот пазар. А денеска официјално го прошируваме размножувањето на фаленопсис во оваа нова лабораторија во Македонија. Одлуката на холанѓаните да инвестираат во Македонија е резултат на претходни интензивни преговори. Овие скоро 2 години имавме тесна координација како со општината, така и со Министерството за земјоделие и бројни други институции, така да исклучително е важна поддршката и на градоначалникот и од општината, како и од Министерството за земјоделие, кој излегува експресно во пресред за сите предизвици и барања за инвеститори. Фабриката е целосно извозно ориентирана, што ќе значи изголемување на извозот на државата. Инаку Антура е брзорастечка компанија која работи веќе 45 години. Има годишен обрат од 50 милиони евра и производни погони во Холандија, Германија и Кина и над 700 вработени. Во Кочани започнаа со 150 работници, а намерата е бројот да се зголеми од 300 до 400.